Бараме итна истрага, итна реакција на Министерството за внатрешни работи, итна истрага на обвинителството. Кои беа тие луѓе? Затоа што беа активисти на ВМРО, затоа што беа луѓе блиски на Христијан Мицковски. Тие луѓе кои што посегнаа по тоа да физички се пресметаат со младите деца кои, повторно ќе кажам, ја говореа вистината. Упатувам порака. Децата не се сами. Не беа сами синоќа, не се сами денеска, нема да бидат сами ни утре. Ова е знак дека власта е исплашена. Сега е совршено јасно дека талогот во ова општество е Венко Филипче, човек без кредибилитет, без програма и со желба за инциденти, и талог кој е подготвен да жртвува и млади деца за да ја одземе иднината на Ново Село и Македонија и да си обезбеди фотелја и привилегии. Тоа е прочитана книга. А жителите на Ново Село испраќаат порака дека оваа политика е поразена и дека нема иднина. Впрочем, во текот на утрешниот ден ќе успеете да погледнете и разберете кои се децата што Венко Филипче ги нарече деца на Македонија, а со самото тоа ќе успеете да ја процените неговата состојба на умот.